Поради состојбата со коронавирусот, Народниот собир, кој секоја година се одржува на празникот Источен петок Балаклија на манастирот посветен на Пресвета Богородица, кај местноста Добра вода во Оризари, прв пат после многу години беше изоставен. Се одржа само света божествена литургија, но без верници, при што манастирот остана празен. Од црковниот одбор велат дека не паметат овој манастир на празникот да бил без верници, но сепак порачуваат мерките да се почитуваат за да заврши состојбата побрагу. Ние во нашето село Оризари, значи, го имаме прекрасниот локалитет на манастирот Добра вода, посветен Источен петок Балаклија. Традиционално се излеваме сите верници кои може, кои се биле во состојба да го посетат, и оваа година, меѓутоа, за жал, поради новонастанатата ситуација, многу малку. Јас отидов како дел, значи лично сам, како дел од екипата која ја обслужуваме таму, помагаме на домаќините на одборот, во црковниот одбор, го посетивме, меѓутоа сликата што беше е тоа. Објектот прекрасен, верници многу малку, доаѓаат луѓе кои имаат веќе нешто, народски кажано, таксано да одложат, запалија свеќа, исто и јас запалив свеќа, се помолив за здравје на нас, нашето семејство и на сите верници. И така, значи, во една релаксирана состојба се видов со домаќинот на манастирскиот комплекс, кој Стевче, кој исто така жали за оваа ситуација, бидејќи и сами знаеме дека манастирот опстојува од тој ден, има поголем приход, меѓутоа и посака многу здравје на сите верници и се надава и очекува дека кога ќе помине оваа ситуација, луѓето ќе го користат самиот комплекс за излети, за посетување и да биде се најдобро. На првиот петок по Велигден секоја година во овој манастир се собираат голем број верници и се организира црковен собир. Со музика и песни, манастирски ручек и богата трпеза се слави празникот, а со светата воскресенска литургија лани чинодетелствуваше митрополитот Брегалнички Иларион со свештеници од Брегалничката епархија. Освен на овој ден, на манастирот Добра вода кај Оризари слава има и на втор ден од раѓањето Христово Божиќ.